Како што најавивме, дечки, ќе играме неколку забавни игри сега. Почињаме со фути тик-тек-то. Вие веќе добро ја знаете. Денеска, пошто сме тројца, ќе играме малку различен формат. Прво почињаме јас и Виктор против Фин, после малку ќе се мењаме. Меѓутоа идеме прво со германски грид, така да можеш ти да почнеш прв. Повели, Фин. Важи, важи. Ај, Дортмунд, Гладбах, Марко Ройс. Марко Ройс може. Добар почеток. Стварно добар пик. Јас, Кире, може или ти? Може, бе, може. Ја лесно идам. Дортмунд, Минхен, Марио Гетце. Добро, сега пак јас, а? Да. Да. Леверкузен, Гладбах, Јонас Хофман. Точно. За ако го знаете. Да, да. Да го знаете? Апсолутно. Ја не знам дали знам. Кире, не знам дали знам брат. Некој, брат. Не знам дали знам, ама ќе пробам за нас да си направам пат. Ајде. Мислам дека за Минхен и за Леверкузен има играно Балак. Нема играно за Минхен. Мислам дека нема играно Балак у Минхен. Мислиш дека нема? Леверкузен 100%. Ајде, Ацко. Пред мојот време беше, не знам. Балак никогаш не играл у Минхен. Ајде, го се рекине. Или да, дај Боже да играл. 2002, Бајерн Мюних. Е, па да. И Леверкузен. Леверкузен за У Леверкузен сигурно не Се извинувам се, правам паметен. Ставај нула таму, ставај брзо. Е, браво. Е, па добро. Па, ајде, Шалке, Бајерн? Мануел Нойер. Леле, јас знам, ќе го кажав, јас мислев ќе ни го оставиш. Чекај сега да видиме. Вау. Толку. Вау, стоп, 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 стоп. Мора некоја ми текне. Франкфурт и Дортмунд. Шпицов, Гираси. Мислам не играше во Франкфурт. Беше у Штутгарт. Штутгарт, да, Штутгарт играше, да. Да. А, на пример, Франкфурт, Дортмунд, Себастиан Роде. Роде, леле. Да. Еве ми го пишува. И во Минхен исто играше. Еве, читај микрофонот, му го пишува името. Каков истер егг. Ставај му таму одма Икс на Франкфурт, Дортмунд си го доби. Кире, сега Фин си го доби тоа, пробувај нешто. Ја ќе пробам, ама ова тепка. Ајде. Да не има случајно играно за Мехенгладбах. Хунтелар, не знам. Шалке, Мехенгладбах? Да. Шалке има играно сигурно, Мехенгладбах. Знам дека има, ама Мислам не за Гладбах. Out of the blue ми е ова, не. Да, да, да. Да не има случајно. Мислам дека секоја епизода која имаме тик-тек-то, Хунтелар еднаш го спомнуваш. Не, дури памтам кај играше од тогаш кога го правевме. Не беше. Само во Шалке. Да. Во Германија, да. Ништо. Фин, at this point, јас ти дозволувам да ги пополниш сите. Да. Ако, ајде, Шалке, Гладбах, Брел Емболо. Емболо, да, точно. Ако го знаете. Да, Швајцарија. И другите сакате исто? Сите. Сите пукни ги, да. Добро. Сега треба да размислам, ако Шалке, Франкфурт. Кој има? Кој има? Ја кога го направив ова, го направив за германец. Ја кога ги видов овие, не знаев ништо. Освен Балак, Ройс и ете Гетце. И Гетце, да. Да, Гетце, Гетце, Гетце. Ама Франкфурт, Леверкузен исто, јас не сум сигурен. Да бидам искрено. Камада не играше. Не, да, Даичи Камада не играше у Леверкузен? Не. Камада има играно само за тимови што имаат птица, бре. Тоа го знам како факт. Пресмешно. Да. Сега Кристал Палас. Да. И Ideal. Ништо, тогаш Фин може да се види на... Може втора. Прва рунда му ја даваме на Фин, лесна победа. Лесна. Ацко, давај следен грид. Беше добро, бидејќи Германија. Сам сега ќе биде потешко. Па, ќе видиме. Како кажав, само германскиот фудбал, да. Grid number two. Сега вие двајца против мене. Ајде. Ајде, сега ќе биде потешко, видете. Се осеќам самоуверено, ви давам предност, повелете први. Сакаш да почнеш како победник на претходниот? Ајде, ако, може. Ако. Може. Ај. Треба да размислам малку. Добро, Man City, Бразил, Габриел Хесус. Браво. Добар почеток у средина. Юнајтед, Милан, Ибрахимовиќ. Е, да, добро. Реал, Милан, Робињо. Тоа доле Севилја, така? Да. Юнајтед, Севилја. Не. Ајде, Џо. Не, ќе си го земам од линијава, ќе си продолжам доле. Юнајтед Сити, Карлос Тевес. Па да си направам шанса вас, ако ви текне, да биде. Леле, сега ќе треба да кажам Юнајтед, па не знам. Сме, сме помош. Да, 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 вие сте заедно против мене. Да. Па кажи ти ако знаеш. Дали беше Невес? Кој Невес? Да, да, кој Невес, да. Од Севилја. А Севилја или Мен Ю? Да не мислиш Хесус Навас? Навас, тој беше Хесус Навас. Да, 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 ама не играл Юнајтед. I'm so sorry. Да, не играше. Не играше Юнајтед Хесус Навас. А за Реал? Сити играше. Ајде сега да видам дали 2 на 1 можам мене, а ми текне Севилја Юнајтед, ќе си ги Брат, имаше еден од Севилја Юнајтед што го знам. Ќе ги искористам 10 секунди. Севилја Юнајтед. Сега има многу луѓе во коментарите кои знаат и пишаат и да. Ајде, глупи сте. Ајде, Хуан Мата. Играш у Валенсија, сигурно не играш. Мислам дека нема Севилја. Еј. Ајде, повелете. Не, знам дека не играш. Дали да пробаме уште еднаш, не знам. Како сакате, а може да го пуниме. Сити, Сити Реал, може би да. Ај, кажи, ајде. Кажи, да. Чекај, не го знам, не знам никој. Мислам, било каде. Да, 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 чекај, чекај. Добро, Реал Сити треба да има некој. Или не? Бразил Милан имаш. А, не, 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 кажам глупости. Чекај. Проблемот е не гледам Сити, на пример. Само во Лига шампиони, може би. Е, па, мислам дека имаш... Добро, јас сега... А Бразил Милан? Бразил Милан? Ајде, тоа не сме да го утнете, реално. Бразил Милан. Не, јас знам. Па, помагајте си. Ајде, бе, ајде. Роналдиньо. Па, фала Богу. Дури и вие го знаете. Легендата. Да, да, да. Зашто не може да ми текне Юнајтед Севилја, човече? Може дека немаме никој. Не, мора да има, мора да има. Мислам, не знаеме играчи од Севилја, тоа е проблемот. Немања Матич. Сам дека нема. Севилја, а? Беше у Бенфика? Не знам, стварно не знам. Не знам, не знам ни ја. Ама некако ми дојде у глава. Не? Ја ќе пробам со последната шанса што имам за Севилја и Юнајтед. Херера да не беше? Он беше у Атлетик Билбао. Андер Херера. Ацко. Кој беше у Севилја бе, брат, со Юнајтед? А мислам дека памтам трансфер, брат, од Севилја Юнајтед. Сега сум на ред. Да. Аднан Јанузај. Леле, кој е Јанузај? Ајде! Ајде, браво, браво. Јес! Кој беше? Аднан Јанузај. Стварно не го знам. Белгија. Белгија, играше за Юнајтед Академија. Да. Као wonderkid требаше да биде, ама не успеа во Юнајтед и почна да шета низ цела Европа. И сега ми е текна дека беше. Или? Не, не, дете. Не? А, пардон. Мислам дете. Уј, постар е веќе. Не, постар е веќе, да. Ама многу добро почна во Юнајтед и после Падна малку. Е, па добро. Ова шо ѓутињав, Браво. Кат, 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 све. Директ Јанузе од прва. Следен грид. Ајде. Ајде, Кире. Идеме, дечки, со трет грид, сега Виктор и Фин против мене. У, и омилениот тим на, двата омилени тима на Фин ги има. Да, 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 да. Сакав да кажам сега, ама нема как. Шајс Лајпциг. Кире, повели ти прв. Ајде, ја ќе почнам со Лајпциг и Германија. Вернер. Легенда. Help me out. Дортмунд и Франција, Загаду. Загаду, браво. Дали идам ваму или таму? Бајерн со Германија, Томас Милер. Тешка беше ова. Тешка беше ова. Океј, Германија. Германија, Дортмунд. Малце ќе идам Шмелцер. Е, браво. Дали ќе ми текне брат од Дортмунд? Дали некоја будала од Бразил играл во Дортмунд? Неколку. Ај. Не ми текнува. Ништо не ми текнува, ќе идам Лајпциг, Франција, Нкунку, Нкунку, Нкунку. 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 Фин, мислам дека го имаш ова. Да кажам за Дортмунд Бразил или нешто? Па ако сакаш, он ќе му текне Бразил Лајпциг, да, да, најверојатно. Да, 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 да. Добро, ајде Бразил, Дортмунд. Како се викаше човекот? За титула. Пред 20 години. Смее ја и вака да си шепкаме, така? Данте игра, Данте. Е, Данте мислам не, за Бајерн. Да, за Бајерн. Мислам, не се сеќавам, ако, мислам се викаше ДД. ДД? Да, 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 пред. Сега, ајде, ако ќе кажам глупости, кат? Да, да, да. А, не, окей. Ајде, Ацко, провери. Мислам, ДД, дали е нешто вака беше, да, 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 пред. Бразилец од Дортмунд што има играно? А, стварно не се Кога освоја? Да, да, да. 2012 требало да игра, значи, ствари ДД. А не знам ако е од Бразил, не знам ако се викаше вака. Могуче. Да? Е, браво. Значи, си имаме озбилен експерт у студио. Зима ја партијата. Реално Фин сите партии ги победи. Така? Не, не. А, не, јас сега, не, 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 добро, не, да, да, да. Ама германски веќе владее. Да. Да, имам уште еден. Така, има четврти? Има, да. Why not? Ајде, може пак ја и ти. Против Фин? Е, па тука мислам дека има пак. Сконцентрирај се, Кире. Сконцентрирај се да го победиме Фин. Да, ово е интересен. А кој трофеј е тоа? Европско, светско, Бундеслига. Значи, играч што освоил европско, играч што освоил светско, играч што играл во Бундеслига. Браво. Ајде, Фин. Go for it. Добро. Кој победи, така? Не, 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 само да има играч што има освоено освоено европско или светско, а Бундеслига само треба да има играно, не мора да е освоено. А, добро, ама треба да победеше во Да, светско и европско. Светско и европско, да. Ајде, добро, Германец, светско, најдобриот кој имаме Томас, Томас Милер, Аби. Браво. Брате, брате мој. Кире? О, сори, чекај. Да, Кире, грешка. Може Француз со светско, Енголо Канте. Може. Знаете песната? О, Енголо, Енголо Канте. Од збор до збор. Од збор до збор. Да, цела ја знае. Он знае француски, така да. Qui contrôle ти си. А, чекај, што кажа сега? Добро, ајде, Германија, Бундеслига, па Ова е тешко. Што да кажа, ајде, Атуболу од Фрайбург. Ама Фин многу добро ги прави овие цело време, од прва, втора одма стига до целта. А, европско, Германија. Јас не знам. To be honest, Чекај, дали Германија освоја европско 2000? Не 2000. Пред тоа Мислам беше. дека нема Да, освоено пред тоа беше. Океј, тогаш eyeballing it to play it safe, Герд Мюлер. Има освоено европско, Герд Мюлер, Се вајда. надевам. Ајде провери. Стварно не знам. Јас искрено се надевам. Герд Мюлер ти е 70-ти. Може би да. Пише Герд Не сум Мюлер чист Германец, не знам. Еврос. Кога ќе видиш што си викаш лесно европско Германија, ама да, Да. тешкичко. Има? Да, Слободно кажи. Germany 1972. Го рачунаме? Браво. Може? Да. Браво. Ајде сега. Добро, сега треба Шпанија Бундеслига, ја. Да. Шпанија што играла Бундеслига. Добро, Шпанија Бундеслига има никого? Има. Сеа Леверкузен, Грималдо. Браво, ја ќе го кажав ти. Да. Киро Француз Бундеслига спашава. Француз Бундеслига. Енкунку. Енкунку. Од следниот тик-так-ток нема повторување исти играч во една епизода. Да. Чекај, сега треба да кажам Франција и Европско. Европско. Чекај, не знам. Чекај. Франција? Па и они Кога нема скоро победи во освоено. Европа, стварно не знам. Кога беше? 96-та последно. Да. Мислам дека не, тогаш освоја некоја чиклива екипа као Данска. Може да Ама не грешам. знам. Ние Германци не сакаме Франција. Исто Англија. Франција, Англија не се сакаме. А и они меѓу нив не се сакаат. Да. А, како се викаше човекот? Знаете како, јас размислам од играчи во FIFA кои имавме, како, знаете, Да. како икони. А, Да. player cards, И, така, icon. Десаи? Десаи се викаше? Десаи? Десаи, може би тоа е? Мислам Не дека се сеќавав името. Марсел името. Десаи, Д Е С И Л Л Y. Десаи. А треба да, зошто е икона во FIFA, ако нема... Па да, има Да, треба да има некоја титула. Дали ми текнува мене некој? Да? Има. Да, стварно? У, браво! А тоа беше Браво. среќа, само не знам. Ако бе. Ако, треба го знаеш играчот пак. Да. Кирија бе, немаме како да победиме. Сега јас сум или ти си, кој Било кој. Мислам, ја го кажав Енкунку. Така, ќе кажам Европско и Шпанија, Ламин Ямал. Реално он им го освои тоа првенство. Recent, да. Ова завршува нерешено, Ферей, што е четврти грид, пуце. Светско и Шпанија. Ти текнува некој? Па Инјеста. Може. Да. Може. Одлично. Нерешено, Јас многу да. се забавував од оваа епизода Tic Tac Toe. Што му имаме следно, Кире, кажи на Фин. Следно, веќе добро познато, со Столи испадна топ, имаме Guess the Player, имаме спремено пет играчи за Фин. Важи. Вај да ги скривме имињата. А, Така да, може Фин да пробај да го почне. победиш Столе. Јас Столе го мерев за 26 Нема. секунди ги кажува. Ете да знаете сите позади. Ај, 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 ај. Кажи кога си спремен, може да ги пушти Ацко, ево, првата. Добро, спремен сум, па добро Да. знам, Чудинов. Браво, Браво. окей. Schweinsteiger? Браво. Тоа е тоа. Ja, Elmas. Добро. А, Özil. Özil? Не. Не. Не Özil? Не. Ај, ај, Arsenal, Bremen. Ја искрено се зачудив кога видов дека последен тим у Арсенал. Дека се пензионирал во Арсенал. Ако Сега, сакаш тоа хинт, човек? ако сакаш хинт, слободно. Да, да, чекај. А, па Mertesacker. Да. Да, Браво. да, Mertesacker, да, да. Добро, а Rüdiger? Јас ти давам рака. Да, е, фала, фала. Спиди Гонзалес. Топ, топ. Мислам дека тоа е тоа. Guess the player. Така, Guess нема the друго. player, Браво. тоа е тоа, да. Yes. Браво. This and that можеш ти, па играме FIFA. Браво. Вајда знаеш оваа игра, мислам, не е ни игра, само поставувам прашања, Да. еден по еден ќе идеме, бираш меѓу двајца. Те прашувам прво Лотар Матијас или Месут Озил, Да. бираш, па викам Месут Озил или Оливер Кан. Така А кој да подобро? А, добро. Твојот тим, да, да, да. Така да почнуваме со кој е подобро? Од доле, да. Кој за тебе е подобар? Добро, важи. Да, и на крај тој што ќе остане последен. Ќе имаме еден во на крајот, да. Да. Најдобриот. Добро, знам, да. Лотар се чита ли, Лотар? Сакаш ја ги читам уствари затоа што се изговорот го имам уловен. Да, можеш. А, значи Лотар Матеус, Мезут Озил. А, Матеус. Матеус, Кан, Оливер Кан. Матеус. Матеус, Клинсман. Матеус. Матеус Кај Хаверц. Да. А, Матеус, треба да кажам. Матеус, Тони Крос. А, Тони Крос, ајде. Може. Легенда е. Тони Крос, Бастиан Швајнштајгер. Швајнштајгер. Да. Швајнштајгер, Волтемаде. Швајнштајгер. Сеч, крај. Швајнштајгер или Филип Лам? Швајнштајгер. Швајнштајгер или Мануел Ноер? Ајде, Швајнштајгер. Може. Швајнштајгер или Мирослав Клозе? Швајнштајгер. Швајнштајгер или Герд Мюлер? Па, Герд Мюлер. И the ultimate, Герд Мюлер или Франц Бекенбауер? А, Бекенбауер. Тоа е тоа, мислам дека да, да. Си ја зацрта поштено. Време е за FIFA, дечки. Идеме да играме FIFA со Фин. Да. Сакав да кажам Швајнштајгер до крај, ама не можам, знаеш, со Мюлер, Значи, тебе ти е омилен Швајнштајгер, вака? Да, многу го сакам. И јас многу го сакам. Од финале против Аргентина, што играше таму. Знаеш, многу, 2014. Да, да, до крајот играше и многу injuries, знаеш, ова крв се и Да, ја изигра до крај. Тоа беше Марио Гетце во 115 кога даде минут гол. Да, со гола, да, ама Швајнштајгер како Искрено, кога потпиша за Юнајтед не ми се веруваше, ме. Швајнштајгер е тежок мангуп, она легенда фудбала. Да. Да, палиме FIFA, време е. EA Sports. It's in the game. Се враќаме за уште една игра, дечки. Овој пат играме ја и Фин FIFA. Вижа го избркавме, пошто цело време ме тепа. Така да, ќе си ја пробам среќата со Фин денеска. Играме Фрајбург со Штутгарт, големо ривалство. Се надевам ќе биде забавно. Да, знаете, шај Штутгарт. Да. Така да, старт меч, почињаме. Да, со среќа, со среќа. Со среќа, Фин. Ај, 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 јако. Фин може да се намалиш. А може вака, вака? Да. Тоа мора да те фати боле. Ако, ако, ако. А ова е, а знам со. Добро. Ајде, дечки, за Фрајбург. Ај, Салај, ајде. Опа. Опала. О, Доан јако. И ме пројде, еј. А. Дај ми. Дечки, што правите? Еј, офсайд. Да, офсайд, офсайд. Добра судија. Платив судијата. Не го видов. Ми направи фин трап. Ајде. Трчај, бе, брате, трчај сега. Нема да пројдеш тука. Да, да. Затоа не веќе игра за Фрајбург, сега во Франкфурт. А, да, ова е од лани, ствари. Ајде, шут. Ништо. Ништо лошо. Исто не игра веќе за Фрајбург. Сега видиме зошто. Фрајбург годинава се подобри од лани? Не, не, сега сме подобри, мислам. Од лани. Имаме Манзамби, не знам ако го знаете. Ама сега Наполи го сака тој. Че добар играч, што позиција игра? На 10. Central offensive. Сам. Сам, да. Сам. О, јако е. О! Ја! Ermedin Demirović. And it's with Mittelstädt. Сакам да те претрчам. Да, нема шанс. Ајде, Höfler. Höfler. Steck ihn! Оу, каков гол ми даде, еј. Салај. И сега игра во Галатасарај. Добро, браво, браво, браво. Ај, ај, ле, ле, ле. Ја класика не можам половина да поминам. Да. Ајде, Салај, трчај, бе. Сега трчај. А, вака не може. О, еј. Што прави? А! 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 Како ти ја пуштив, не знам само. Да, да, да. Ова сакам да биде на рил ставено. Ќе го поминав. Играв тука неколку пати во како гейминг лаунџ, знаете, кај City Mall? Не. Има некое место, многу мало. За Sony? Воздух многу лошо, да, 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 за PlayStation. Мислам, да, не знам како се вика, да. Некој стари кауч, стара софа. Јако. Играчница го викаме тоа. Ај, браво. О. Барем еден шут да ми регистрира игра. Ма стварно, во реалниот живот Хӧфлер не е вака, не е брзо. Мислам дека секоја година се почудно и почудно. Да, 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 стварно. Ајде сега, ако некој од EA го гледа видеото, сакаме македонската лига во FIFA. Да. Да, да, и репрезентација. Или репрезентација барем. Да, не треба се на, знаеш, не сега се да ги бараш играчите. Да, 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 само репрезентација и после може лигата. Не сакаме се на истиот момент. Ајде, Кюблер. Види колку е брзо, види. Види. А, судијата? Абе, тоа е црвен картон треба да биде. Црвено. Само требаше да е црвено, ама нема. Да, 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 нема гајле. Ако имам Грифу? Па, Грифу, тоа е многу добро со фрикикс. А, мислам, нема да гледам. Не. Еј, ја, добро, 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 добро. Сега малку пауза, муабети. Прво полувреме за фин. Ајде, дали ќе се вратам? Да, да, ќе видиме, ќе видиме. Oh, гол, гол. Ај, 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 Атуболу, ајде, Атуболу за Германија, ајде, Нагелсман. Подобро, подобро од Нојер, да, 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 го пратиме, го пратиме. Учи македонски, ќе разбира. И Атуболу ќе игра за Германија. На светско. Стварно? Е, можеби. Да, да, да. Игра Under 21. Да. Многу добро. Еј, Волтемаде, бе? Да, да, да. 6-9 има на FIFA. А, да, haters will hate. Сега нека ќе покаже Волтемаде. Е, сега ќе видиш. Доан. О, окей. О, минус ова. Не. Опа. Само правам само некоја глупост со контрола. Ха. О. О. Доста? О. Океј, тоа беше глупост. Значи, кога ми помина 15 играчи, прво да ме лобне. Да, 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 сакам. А, глупост. Ајде, офсайд. Не беше ова офсайд, да? Офсайд. Ајде. Фаул. Еј. Нема проблем, ништо, ништо. Жут. Ја плати судијата. Нема проблем, имаме Атуболу за Германија во гол. Ајде, види го. А, Атуболу, Атуболу. Браво, Атуболу. Да. Кога бев помал, секогаш сакав да бидам стример и играм FIFA на YouTube. Е, па еве ти шанса. Да, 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 во Македонија, да. Не знам ако беше многу добро. Ај, ај, Атуболу! Ајде, Нагелсман, знаеш, за репрезентација. Опа. Бе. Да. Сега ќе видиш. О, трчај! А, Салај. Фала ти, фин. А, затоа ти си во Истанбул сега. А. А? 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 Woltemade. Ајде, нека изградат напад еден. Angelo Stiller. Офсайд, не? Chance to play it in. Well, the pass really wants him to shoot. Добра акција беше ова, ја. На крај. Како беше Столе во FIFA? Подобро од мене или игравте FIFA? Мислам дека не игравме. Да? А, добро. Lukas Kübler. Ајде со Горан Пандев ќе играте. An effective challenge. Дај Боже. Дај Боже, ајде Горан. Ајде, сега ти давам едно голче. Не, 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 не. А, ја, ја, нема проблем. Имаме таму Муслија. Не. Острахага. Now they're going to alter things. Here's the substitution. Ritsu Doan. Oh, nice work to get past his opponent. Доан јако. An awful lot of green space to run into. But quick Те thinking. Прочитав. Да кажав јако и прави глупост. Знаете, Доан правеше две голови, мислам, против Германија на светско. Во Катар. Доан, овој човек. Ја, Доан. Аха. Против Германија. Изгубивме со Јапонија, мислам. 2:1. Moving into the advanced position. Тоа беше заебано тогаш. The opponent to have lost the ball. Ајде, Грифо. Switch of play. И тој знае. Crossing possibilities. This looks more than decent. Не! Chance has been missed. No other way to Ај, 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 ај. А, блиску. They will now make use Мислам, of готово е. the substitutes bench. Завршено. Уште една минута. If you're Напред. wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. Е, готово. О! Браво, Фин. Браво, браво, браво. 1-0. Пробав да се вратам во втора полувреме со неколку шанси, ама Дај Боже во реалниот живот, се 1-0 за одбрани. Фрајбург. Да. Да, да, да. Добра утакмица. Ја пак губам. Ова ми е трет пораз во FIFA, мислам дека Да. Виџа може да се врати сега да одјавиме епизодата. Ајде, против Горан ќе победиш. Збацам да ја решам математика. Само рекордно да паузираме. Немаше попуштање, ја да видам статистиката. Мене ме немаше, ги оставив да се измерат сили. Да видиме колку уствари Фин бил. Оу, 50-50 посет. А? Интересна утакмица Вау, беше. тесно. Интересна утакмица беше, Интересно. Фин прво полувреме ми издоминира. Ја пробав да се вратам во второ, ама не ми успеа, Фин успеа да затвори утакмицата. Сега сум 0-3 у FIFA. Дури Фин ме тепаше од акаунтот на Виџа, така да Има повеќе нула. среќа од знаење. Да, да. Не беше скил. Дечки, дојдовме до крајот на оваа прекрасна епизода 9. Јас си пројдов феноменално. Исто ја. Фин. Сега немаме Фин. Како Да, си интересно помина? беше, многу интересно, релаксирано. Тоа многу често го поставуваме на сите гости. Се надевам дека си помина убаво. Да, фала. Пред да те пуштиме да си одиш, my dad knows a guy. Сакавме да те пратиме во Германија како што е ред. Ние тука ќе ја одјавиме деветата епизода. Фин испадна многу позабавен од уопште тоа што го очекував. Енергијата што ја има секогаш ја донесе, без разлика што денес е цел ден на снимања и огужва скопски и се нешто. Нормално, да, гале. Останува да ви посакаме на сите срекни празници, срекна нова година. Ние дадовме се од себе да стигнеме до тука кај што сме сега во моментов. Очекувајте 2026 многу позабавна, многу пополна со гости, со вакви дружби, вакви многу позитивни, енергични карактери. Срекна нова година на сите, Фин исто и на тебе. Ти утре си патуваш дома, убаво си поминеш за Божик. Фала ти многу што дојде. Фала ти од мене, како што кажав преска си поминав ја предобро, се надевам и ти. Направивме добар муабет. Да, прв пат за мене е муабет на фудбал на македонски. Значи, секогаш кажам нешто за Македонија, ама тоа е многу интересно, да. Пошто гледаме дека сакаш фудбал, така да. Да, да, супер, фала многу. Одличен беше. Ние ќе пробаме сега, ние идеме на Edge of the Box team building сега у кафана, позади камера ќе пробаме Фин да го земеме со нас, тешко ќе ни иде малце. Да ја одјавиме епизодава, фала ви на сите, срекна нова година, да сте ни живи и здрави и се гледаме и во наредната епизода и во наредната година. Чао, чао. Чао, чао. Ајде, чао.